Санација на направените штети од поројните дождови е потребна и во населбата Оризари. Ова пред се се однесува на улиците Христијан Тодоровски Карпош и на Кејската улица во изградба, каде што е направена штета и на колекторскиот систем. Кејската улица, Кеј на Револуцијата, беше однесена од доаѓањето на реката Масалница, има направено штета, исто и колекторот, да, во Оризари. Значи, да се изврши поправка на таа улица која што беше однесена од доаѓањето на реката. Општина Кочани подготвена да интервенира во санирањето на последиците, посебно во заштитата на колекторскиот систем, каде што и штетите се најголеми. Кејската улица, заедно со колекторот кој што вие не го гледате, на Кејската улица е однесен и колекторот, ќе се решава дури откако се намали водостојот на реката, заради тоа што не е можно да се влезе со машини. Паралелно ќе се работи и тоа, и тоа. Не е можно сега да се влезе, превисока е водата која што тече во ова. Очекуваме дека времето ќе се поправи и дотокот на вода ќе се намали. Важно го